Иднината никако да дојде. Минатото никако да си отиде. А ние овде, глумиме сегашност. Горан Стефановски, магот на драмскиот текст, македонскиот Шекспир, за кого не постојат епитети и празни страници да се испише неговото творештво, ниш чие што едуцирање поминале многу генерации, човек кој што во неговата драма Диво месо, ќе напише вонвременската вистина дека. Денес се се купува и продава, дури и она што луѓето мислат дека нема цена, тоа обично е и најефтино. За човекот кој го продухови животот на многу генерации, денеска символично во неговото дебар мало почитувачите на неговото дело за садија дрво. Уметник кој ни остави големо наследство на сите нас, го обележуваме како настан ден културата на Општина Центар, со кој ќе го обележиме и ќе го прославиме неговиот живот, сите дела кои ги остави, ќе го обележиме со садење на едно дрво во негова чест, за да му дадеме живот. Во дебар мало, каде покојниот писател и професор има удел во неговото креирање како култно место, ќе биде поставен и спомено бележе на писателот Горан Стефановски како седи на клупа. Но за да се изработи ова дело, се уште нема средства, па така неговиот син Игор Стефановски најави дека пари ќе бараат преку краундфандинг моделот, кој е метод на обштествено собирање пари од подржувачите. Идејата е тој седи со вкрстени нозе и со книга се надеваме и гледа кон кој сака да седне. Ни свет има такви различни клупи, сум видел. Едноставно, тој сакаше многу приказни да слуша. Сакаше од сите приказни да слуша, па идејата е кој сака, кога му е нешто на памет, да може да дојде да се разговара со него. И тоа е. Па благодарам многу на Општината за таквата спремност тоа да го изведе и да го... Ама сега бараме пари за тоа, да ви кажам право, преку крауд, некој краудфандинг. Па се надеваме дека ќе најдеме, дека ќе се лие во Англија и се надеваме следната година. Еден од пријателите на Горан Стефановски, актерот Благоја Чуревски, рече дека Стефановски заслужува да остане запаметен со неговиот лик и делата кој ги има оставено зад себе. Јас му бев батко него. После тој ми стана мене батко, затоа што стана еден од најпознатите писатели, а јас имав таа среќа да бидам до него, со него и да играм скоро во сите негови престави. Загубата е ненадоместлива. Се плашам дека овој македонски народ се сите чуда за три дена ќе бидат, но сепак се радувам на јаворот кој што го посадија. Ќе се радувам ако се постави бистата тука, затоа што ова беше негово место. Горан Стефановски е роден во 1952 година, а не напушти лани. Почина по кратко боледување на 66 години во Кентбери, Велика Британија. Како дописен член на МАНУ, беше избран во 2004 година, а беше долгогодишен член на македонскиот ПЕН Центар. Стефановски беше професор на Факултетот за драмски уметности, а од 2000 година професор на Универзитетот во Кент, Англија.